Денеска субвенциите се исплатени за лозарите. Владата на трансакцијските сметки префрали 2,2 милиони евра. Ова беше главната вест што синоќа им ја соопшти на Кавадарчани премиерот на владата Никола Груевски на отворена трибина во хотел Фени. Премиерот нагласи дека подршката во земјоделството ќе продолжи во иднина, така како што е ветено. Кризата нема да влијае за намалување на субвенциите, беше дециден премиерот. Груевски во Кавадарци дојде со вице-премиерот Пешевски, министерот Јанакиевски, министерката за култура и раководители на институции. Се осврна на реализираните реформи, рече дека и покрај светската криза и европската должничка криза, Македонија успешно се справува со економијата. Не се намалени ниту платите, ниту пензиите. Ако одат добро работите, ќе има изголемување и на платите, и на пензиите до крајот на годината. И во криза не ги изголемивме даноците, нагласи Груевски. Земјата од средно задолжена влезе во групата на ниско задолжени земји. Тоа може би некогу не му е многу важно, но за време на глобалната криза, на светската криза и уште повеќе, за време на европската должничка криза, тоа е многу важна работа. И тоа многу ни помогна подоцна, заедно со другите антикризни мерки што ги преземавме за време на кризата, да низ кризата поминеме со што е можно помалку штети и проблеми. Така што тргнати со еден таков залет, можеме да констатираме дека економските политики кои што беа нови и кои што ги преземавме во последниот квартал на 2006-та и првата половина на 2007-та година се покажаа како добри, се покажаа како исправна дијагноза, исправна терапија и добар резултат. Но, за жал, подоцна дојде втората етапа, односно светската економска криза, која што никој преходно не можеше да ја предвиди и нормално сите се најдоа затекнати, тргнувајќи од првата земја во која што започна Америка, па кон Европа и останатите држави. Таа криза траеше до крајот на 2010 година, а веќе од средината на 2011 година започна и се уште трае европската должничка криза заедно со рецесијата во неа. Ние во овој втор период, периодот на светски и европски кризи, дополнително преземавме додатни антикризни мерки за да ја ублажиме состојбата и за да можеме да полесно го поминеме овој период. Тргнавме од земја во земја да бараме и нудиме за да привлечеме инвеститори и еве почнаа да доаѓаат резултатите. Веќе во повеќе места низ Македонија почна градба на многу фабрики кои што се резултат. Како на работењето на нашите министри, особено министрите за странски инвестиции, Веле Самак и Бил Павлески, како на работењето на Агенцијата за странски инвестиции и на технолошките индустријски развојни зони, така и на работењето на министрите во владата, како што се отварањата и градбите на Кенет Електроникс во Скопје, на Джонсон Мети, на Джонсон Контролс во Скопје и во Штип, на градбата на Кромберт и Шубер во Битола и на повеќе други, и најново најавената градба на фабриката која што ќе се гради во близина на Кавадарци, Даксермејер од Германија, која што во својата финална фаза планира да вработи купно 4000 луѓе од Кавадарци и од Кавадарци. Премиерот се осврна и на реформите во здравството. Рече дека здравствените установи во Македонија се опремени со најсовремена опрема за прв пат од осамостојувањето на државата, а лекарите се обучуваат за користење на опремата. Ги намаливме цените на лековите. Цврсто сме решени да го оправиме здравството. Донесовме закон со кој од 1 јануари следната година секој граѓанин кој има потреба од лекување на странските клиники нема да плаќа повеќе од 200 евра. Груевски ги спомена пред Кавадарчани направените реформи во образованието. Ние инвестиравме во мозоците на нашите граѓани, за да можат самите да бидат успешни и да имаат поквалитетен живот. Премиерот кажа дека сите државни службеници и раководители, кои нема да работат во согласно со законите, ќе бидат санкционирани. Неселективно ќе продолжила борбата со криминалците. Во однос на надворешната политика и проблемот со името, Груевски повтори дека се бара решение кое нема да го наруши достоинството на граѓаните. Вице-премиерот Пешевски ги охрабри кавадарчани да работат на проширување на семејствата, бидејќи државната помош за трето и четврто дете продолжува и во наредниот период. Иако имаше спекулации дека Уставниот суд ги има укинато тие закони, тоа не е точно. Значи, и понатаму поддршката останува од 8000 денари месечно за 10 години, првите 10 години, за секоја мајка која што ќе роди трето дете. Таа поддршка и понатаму останува и апелирам да се користи колку што е можно повеќе.
за оние мајки кои што ќе родат четврто дете и кои поради било каква причина после 62-та година нема да имаат пензија, државата ќе се погрижи и ќе добијат пензија како да работеле цел живот. Важно е ова прашање, ве молам, не го игнорирайте, обранете внимание, бидејќи сепак да обстанеме како македонци, мора да имаме многу попозитивен наталитет. Градоначалникот на Кавадарци Александар Панов упати благодарност до премиерот и владата за огромната подршка што ја добива Кавадарци. Домород ДПМН е алфа и омега во Тиквешијата. Во оваа прилика би сакал само да се заблагодарам на премиерот и на владата на Република Македонија за Дрекстер Мајер, за најголемата инвестиција во Република Македонија и најголемиот број на вработувања кои што досега се заканува на Кавадарци. Тоа се 4000 вработувања. За илустрација, тоа се 4 пени. Трибината имаше и форумски дел, каде кавадарчани имаа можност да постават прашања до премиерот, министрите и раководителите на државните институции.